Здраво, еконаучници, и добре дојдовте во нашата екоучилница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот „Влијанието на човекот врз животната средина“. Овој експеримент можете да го направите во вашите училници, занимални, дома. Овој експеримент наведува негативни влијанија на човекот врз животната средина: предизвикување пожари, сечење на шумите, загадување на воздухот, водата и почвата. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: една пластична чинија, конец, вазелин, ножици. Ја земаме пластичната чинија. Дупнуваме дупче и протнуваме конец за да виси. Потоа, на чинијата мачкаме вазелин, да го покриеме внатрешниот дел. Чинијата ја закачуваме некаде надвор за да собира загадување од воздухот и ја оставаме да стои три дена. По три дена надвор, забележуваме какви честички се залепени на површината на чинијата. Од овој експеримент заклучуваме дека воздухот содржи многу загадувачи.